Министерот за здравство Илир Демириго потпишал решението со кое се разрешува медицинскиот директор на клиниката за токсикологија доктор Данил Петровски. Медицинскиот директор беше разрешен од вршител на должност директор поради неправилности во работата. Во однос на годишниот одмор, ве известуваме дека тој има право да го користи како вработен на кого му е продолжен работниот однос по 64 години од неговото пензионирање. Нема законска пречка дека во време на одмор не смее да се разрешува. Тој ќе остане да работи на клиниката. Директорот Петровски потврди дека информиран од правната служба за неговото разрешување. Вели дека ќе го чека образложението на решението пред да даде било каков коментар. Не исклучува можноста да е разрешен бидејќи синоќа дежурал на клиниката во период кога е на одмор, а тоа го сторил исклучиво поради недостиг на кадар. Со реакција околу разрешувањето се јавија вработените во клиниката кои го судија овој чин и укажуваат дека според упатствата на антикорупцијската комисија е незаконско, бидејќи изборниот процес се уште тече. Втората неправилност за која се набедува и разрешува медицинскиот директор е говор на омраза на етничка основа, кој вработените го отфрлаат како невистинит, неоснован и недокажлив, односно е чиста спекулација нарачана од поединци на клиниката и реализирана преку новинар, кој во 2 часот наутро си дава за право да упаѓа на клиниката. Вработените сметаат дека најмалку што може да стори министерството е да разреши и директорката и Лјази и прашуваат дали вработувањата на некомпетентни лица на клиниката се користи за собирање на политички поени, бидејќи на токсикологија, и е потребен квалитетен и образован персонал вработен по мерит систем. Од Министерството за здравство нема најава дека ќе се повика на одговорност организационниот директор Бесија Лјази или дали се истражуваат наводите за лошо менаџирање со финансиите на клиниката. Дали разрешувањето доаѓа по отворениот судир меѓу Петровски и Лјази околу договорите за 11-мина вработени кои истекоа кон крајот на минатата година? Но тие продолжија да доаѓаат на работа, иако за дел од нив дискутабилна беше способноста да извршуваат работни задачи поради несоодветното образование. Државниот здравствен и санитарен инспекторат влезе во клиниката за токсикологија и констатираше дека овие лица незаконски извршувале работни задачи. Даде наредба да им биде забранет влезот, а доколку не се почитува ваквото решение, најави казни. Решението го потпиша директорот Петровски, но не и директорката Илјази. Вработените во денешниот допис предупредуваат дека токму организационата директорка Илјази продолжува да ги поттикнува тие луѓе да доаѓаат на работа.